Големиот исчекор на Осогово во зачувувањето на второлигашкиот статус со победата против Победа Валандово додатно ги затврсти позициите на клубот пред предизвиците што доаѓаат, особено ако се има во предвид распоредот во наредните неколку кола, кој може да даде разрешница на дилемите околу тоа која екипа како ќе се позиционира до крајот на првенството. Вистинскиот испит за жолто-сините ќе биде гостувањето во Велес против третопласираниот Борец, кој има високи амбиции. Овој дуел ќе го даде одговорот на прашањето дали Осогово има надпросечен второлигашки квалитет или е за втората половина на табелата. Иако сѐ може да се сведе на пословичната дали фудбалерите имаат ден или не. Инаку натпреварите во 17-тото коло не најавуваат промени на дното на табелата, бидејќи Победа Валандово ќе паузира, а Каменица САСА нема големи шанси на гостувањето во Кавадарци. Големото дерби во ова коло се игра во Штип, каде втората Брегалница го пречекува лидерот Беласица во натпревар за разрешување на сите дилеми околу новиот шампион или намалување на бодовната разлика на само три бода и неизвесна завршница. Еве ги двојките: во Кавадарци, Тиквеш ќе игра против Каменица САСА, во Гевгелија, Кожух Гевгелија ја пречекува екипата на Плачковица. Во Штип, како што рековме, Брегалница го игра дербито против Беласица, во Велес Борец игра со Осогово, а Победа Валандово, која треба да го игра натпреварот против Хоризонт Турново, е слободна во ова коло.